Со одржување на првата седница, викендов почна со работа новоформираниот Локален младински совет на општина Зрновци. Тоа ќе биде тело со советодавна и застапувачка улога за прашања кон локалната самоуправа што се од интерес на младите. На промовирањето на Советот на млади беше истакнато дека вакво тело се формира за прв пат, а во него има младински претставници од политичките и граѓанските организации во општината. Овој совет ќе значи поголемо учество на младите во советот, во донесувањето на одлуки, во активности, работилници, со цел поголема заангажираност на младите пред се во општината. Програмата содржи реални работи кои што може да се остварат, пред се еколошки акции, хуманитарни акции, едукации, обуки, работилници, вклучување во спортски активности и различни работи. Поддршка за основањето и работата на Локалниот младински совет има и општина Зрновци, која од сопствениот буџет издвои средства за реализација на активностите на младите, а отстапи и простор за младинска канцеларија. Советот претставува една нераскинлива алка во идните преземања на политики и реализирање на политики за доброто на младите на општина Зрновци, која што ќе опфаќа пренесување на идеи, предлози и совети од сите генерации, согласно Законот за млади од 15 до 29 години. Советот брои пет члена, кои што секојдневно ќе бидат во комуникација со органите на локалната самоуправа на општина Зрновци и младите во општина Зрновци. На првата седница на Локалниот младински совет беше представена и програмата за работа, во која вниманието е насочено кон зајакнување на младинскиот активизам во локалната средина, можноста за развој на личниот и професионален живот на младите, како и реализација на идеи што се од нивен заеднички интерес.